Петочно издание на регионалните вести. Градинките во Гостивар денес прославија голем јубилеј, 50 години постоење. Свечената програма ја исполнија дечињата од големите групи, кои се збогуваат со градинката оваа година и од септември ќе станат првачиња. Со торта од балони, многу весели дечиња, песни, игри и во присуство на полна сала гости, гостиварските градинки прославија 50 години постоење. Завршната приредба која вообичаено се прави со дечињата од големите групи, годинава беше во знакот на златниот јубилеј. Честитки и желби за натамошен успех, идните првачиња добија од директорката на градинката, Наташа Саздовска, и од градоначалникот Арбен Таравари. Денес сме особено горди на уште една генерација славејчиња со кои се зародивме, заживеавме и ги засакавме како своји деца. Од нашите раце излегува уште една генерација за која искрено се надевам дека ќе биде наша светла иднина. Вториот дом, градинката, е првиот чекор на детската социализација, место за развој на собствената мисла, контакт со поинаква средина од домашната, како и каче каде што се учат првите животни лекции за хуманост, честност, мултиетничка еднаквост. Почитувани, со особено задоволство ви го соопштувам денешниот јубилеј што ние денес го славиме, а тоа е 50 години од основањето на првата градинка во Гостивар. 50 години работа, 50 години труд, љубов и посветеност. Овој 50-ти роденден на градинките во Гостивар е избран убав ден, и тоа е 1 јуни, денот кога е меѓународен ден на децата. Меѓународен ден на децата, бидејќи убав ден, бидејќи децата се најголемото наше богатство. Често јас ги нарекувам наши професори, професори на нас во зрастите, бидејќи често кога одиме дома, ни одржуваат прекрасни лекции за тоа што е честност и што е искреност. Тие се нашите најдобри учители. Децата создадоа празнична и убава атмосфера и испратија пораки за среќно и безгрижно детство и за мир и радост на секаде во светот. Во склоп на јавната установа Детска радост во Гостивар работат три градинки, Цветови, Пролет и Пчелка, а функционираат и два центри за ран детски развој. Денес е меѓународниот ден на детето. Македонија годинава денот го дочекува на 66-то место од вкупно 175-те земји рангирани на индексот на деца со прекинато детство за 2017-та година. Дополнително, во Македонија лекувањето на децата во странство главно зависи од хуманоста на граѓаните. Првиот ден од јуни во многу земји се прославува како меѓународен ден за заштита на децата. Одлуката за прогласување на овој ден за посебен ден на децата, донесена од страна на УНИЦЕФ во 1925 година на Светската конференција за благосостојба на децата, одржана во Швајцарија, а како клучен исчекор на правно-социолошки план се смета усвојувањето на Конвенцијата за правата на детето. Денешниот меѓународен ден на детето Македонија го дочека на 66-то место од вкупно 175 земји рангирани на индексот на деца со прекинато детство за 2017 година. Тоа е листа што ја изготвува реномираната меѓународна организација Спасете ги децата, која ги рангира државите според тоа каде детството е најмногу, а каде најмалку загрозено. Во Македонија во 2016 година е забележан раст на смртноста кај децата под 5 години, односно на 1000 живородени индексот на починати е 12,2,
влошување на состојбата има и кај бројот на деца што го прекинале школувањето, односно од 2012 до 2017 година основните и средните училишта во Македонија ги напуштиле 15,7% од запишаните ученици. Во истиот период од 2012 до 2017 година, 12,5% од децата на возраст од 5 до 17 години почнале да работат, а за тие 5 години 5% од девојчињата на возраст од 15 до 19 години стапиле во брак. На вкупната ранг листа Македонија е сместена и во така наречената група Г, група на држави што се означени како земји со дискриминација врз девојчињата. Во практика се покажало дека децата од ромската националност и децата со тешкоти во развојот се оние што најчесто имаат пречки да се школуваат и дека приоритетот е тоа да се промени. Од земјите во регионот кои сите бележат пат на листата, полошо е рангирана само Албанија, која е на 77-то место, додека Србија е 46-та, Босна и Херцеговина 39-та, Црна Гора на 53-то место, Хрватска е на 25-то место, а Словенија е прво рангирана, втора година поред, заедно со Сингапур. На врвот на листата се и Норвешка, Шведска, Ирска. Организацијата да ги спасиме децата, која индексот на прекинато детство го објавува во пресред на Меѓународниот ден на детето, предупредува дека конфликтите, широкото распространето сиромаштво и дискриминацијата на девојчињата придонеле за загрозување на повеќе од половина деца во светот, а тоа е бројка од над 1,2 милиарда девојчиња и момчиња. Неминовен е заклучокот дека за да се обезбеди добра заштита на децата, потребно е секоја индивидуа да преземе одговорност дека грижата и заштитата на децата се од големо значење за обезбедување на право на еднаква заштита од сите видови злоупотреби. Од друга страна, дел од децата во Македонија, на кои им е потребна голема сума на пари за лекување во странство, бараат помош од хумани граѓани, преку апели, повици за донации, наместо државата да ги покрива трошковите. Иако во предизборните кампањи партиите ветуваа решение за овој проблем преку формирање фонд на финансирање на лекување во странство на деца до 18 години, кој ќе мора итно да ги носи необходните одлуки, ослободен од политичките притисоци, тоа се уште се нема случено. Лекувањето на децата во странство се уште главно зависи од хуманоста на граѓаните. Големиот писател Горки ќе рече: «Деца, тие се нашите утрешни судии». Недвосмислено, тој суд на еднината е заснован во јакнење на обштествената свест како индикатор за самата цивилизацијска свест и апликативна животна филозофија, или онака како што тоа го објаснуваат од првата детска амбасада Меѓаши, дека исконска цел на постоењето на човекот, неговата сегашност и еднината се поврзани со децата, суштества кои го осмислуваат и обновуваат животот. Тие се најубавиот начин да се зачекори во животот, во непознатото и во еднината. Француската алијанса во Тетово организираше изложба на тема «Да ги ослободиме и обединиме нашите гласови», реализирана од ученици од три училишта. Целта е учениците слободно да се изразуваат. Изложбата беше сликовита и текстуална на француски јазик. Alors aujourd'hui on a la chance de мирираме заедничката изложба од трите школи училишта во Тетово и тоа основно училиште Лирија во Тетово, основното училиште Скендербег од Джепчиште и 7 март гимназијата 7 март од Тетово. Значи нашата темата на активностите е слободата на изразување. Нашата цел беше децата да можат да се изразуваат слободно и тоа на францускиот јазик, бидејќи знаеме дека францускиот јазик презентира јазик на слободно изразување. Многу сме горди што ја имавме поддршката од францускиот институт во Скопје, општината во Тетово и трите училишта што се главни учесници во овој проект, Француската амбасада, што многу сакаше овој проект да биде реализиран, а да им даде потик на учениците за да можат да учат и волја да учат францускиот јазик. СВР Тетово со апел до собствениците на угостителските објекти за почитување на законските прописи во однос на јачината на музиката и престој на малолетници во нивните објекти.
Во текот на престојните летни месеци покрај другото во Полошкиот регион се зголемува раздвижеността во гостителските објекти и пред се во кафулињата, на летните тераси и во дискотеките, во кои поскорешното започнување на училишниот распуст уште позабележително ќе биде присуството на младите, посебно во вечерните часови, велат од СВР Тетово. Зголеменото присуство и прегласната музика, меѓутоа, неретко ги вознемирува другите граѓани, а пред се оние кои што живеат во близина на угостителските објекти. Ова најмногу се однесува на објектите кои се наоѓаат во приземјата на стамбените згради. Секторот за внатрешни работи Тетово со апел до собствениците на ваквите објекти, кафулиња, дискотеки и други, да внимаваат на јачината на музиката што ја пуштаат во нивните локали или ја свират музичките групи. Во спротивно ќе се соочат со пријави и глоба која што се движи од 500 до 1000 евра во денарска противредност и плюс 200 до 500 евра за одговорното лице на правното лице. Доколку пак станува збор за трговец поединец, глобата изнесува од 500 до 800 евра, доколку не преземе конкретни мерки да го спречи нарушувањето на јавниот ред и мир во неговиот објект. Секторот за внатрешни работи Тетово апелира исто така угостителите да не дозволуваат престојување на малолетници во објектите по 24 часот, ниту да ги послужуваат со алкохолни пијалоци. За послужување алкохол на малолетници, угостителите можат да бидат и кривично гонети. Во летниот период, секторот за внатрешни работи Тетово значително ќе ги интензивира контролните активности во угостителските објекти и евентуалната бучава или други прекршоци, што ќе биде измерена, односно констатирани во нив, соодветно ќе се санкционираат и ефикасно ќе се отстранат, велат од СВР Тетово. Полицијскиот билтен на случувања бележи грабнување и физички напад врз 20-годишна девојка, повреден 15-годишен моторциклист и пријава за исчезнато лице. 20-годишна жителка на тетовското село Копанце вчера околу 16 часот и 40 минути пријавила дека околу 11 часот, додека била во еден тетовски маркет, 21-годишникот Дреновец порој уште едно непознато лице, насилно ја внесле во возило, со кое потоа се упатиле по улица 146 во Тетово. Набрзо застанале, ја извадиле од возилото, ја легнале на земја и со тупаници и клоци почнале да ја удираат по главата и телото, нанесувајќи и видливи повреди. Пријавениот нешто подоцна лишен од слобода и задржан за целосно расчистување на случајот, информираат од СВР Тетово. Ноќеска околу 1 часот и 40 минути на крстосницата на улиците Иво Лола Рибари 134 во Тетово се случила сообраќајна незгода во која учествувале. Патничко возило Opel Astra со тетовски регистерски таблици, управувано од 21-годишен тетовец и скутер Ханлок што го управувал 15-годишникот Дреновец Порој. Повредениот моторциклист со друго возило пренесен е во Тетовската клиничка болница за укажување лекарска помош. Извршени увити се утврдува причината за незгодата, околностите и другите поединости поврзани со истата. 41-годишникот тетовска Мала Речица пак пријавил дека на 30 мај од дома се оддалечил неговиот 73-годишен татко, кој што го барале на повеќе места, му се јавувале на мобилниот телефон, но до моментот на пријавувањето немале никаква информација каде се наоѓа. Се преземаат мерки и активности за пронаоѓање на 73-годишниот жител на Мала Речица. Во недела православните верници ќе го одбележат денот посветен на светиот цар Константин и неговата мајка царица Елена. Празникот со црковно народен собир традиционално ќе се слави во селата Блаце и Вратница. Денот посветен на светиот цар Константин и неговата мајка царица Елена, православните верници ќе го одбележат во недела на 3 јуни. Празникот со црковно народен собир традиционално ќе се слави во селата Блаце и Вратница. Во патроната црква во село Вратница чествувањето ќе започне во 7:30 часот со света божествена литургија, пошто во 10:30 часот ќе бидат прережани кумските колачи. Одбележувањето на празникот Свети цар Константин и царица Елена во Вратница ќе биде збогатено со културно-уметничка програма со настап на КУТ Извор од Игуновце.
Во патроната црква во село Блаце пак чествувањето во недела ќе започне во 8 часот со света божествена литургија, пошто во дворот на црквата следува режење на кумските колачи за одредување на идните кумови. За сите присутни годинешните кумови ќе приредат братско-сестринска трпеза на љубовта, а прославата ќе проложи со музика во живо во црковниот двор. Црковните одбори при црквата Свети Константин и Елена од Блаце и при црквата Свети Константин и Елена од Вратница по повод патрониот празник ги покануваат сите православни верници масовно да присуствуваат на прославите. Во парламентот наскоро ќе бидат ставени на одобрување одлуки кои за Република Македонија ќе донесат повеќе надеж, просперитет и благосостојба, изјави премиерот Заев образложувајќи ја владината реконструкција. За ВМРО ДПМНЕ реконструкцијата е пазарџиска без промена на министрите кои не донеле резултати. За нас е точно една година од работата на владата на Република Македонија. Ја оставаме за нас длабоката политичка криза со отварање на длабоки и сериозни реформски процеси, за да ја вратиме довербата во институциите и демократскиот амбиент. Јас сум среќен кога ќе се сетам каде бевме, а каде сме сега, до каде стигнавме. Бевме држава во изолација во која граѓаните живеат во страв, држава со политички тензии. Денес зборуваме за пријателство со соседите, за повисоки плати и за слобода, за реално членство во НАТО и за сосема извесен датум за преговори со Европската Унија. За мене се разбирливи критиките кои произлегуваат од високите очекувања. Слобода е и критиката е сваќам како можност за корекција на власт. Граѓаните кои ги спочитуваа овие критики очекуваа дека веднаш по паѓањето на режимот требаше да се најдеме во една идеална состојба. Државата беше целосно девастирана од секој аспект, за да се создадат услови за темелна промена и за отстранување на последиците од разрушениот систем. Денешниот предлог за мини реконструкција на владата или за избор на нови министри во владата за нас е пазарџиска реконструкција, која што нема никаква политичка содржина, никаква политичка порака, освен пазарџиско зголемување со неколку пратеници повеќе на парламентарното мнозинство. Господине Заев, она што не го правите денеска, а сите очекуваат да го правите, е реконструкција на владата во ресорите во кои што нема никакви резултати, или има потфрлувања, или има афери. Да не ви набројувам со скандалите со Министерството за труд и социјал, со немањето на резултати во економскиот сегмент, со скандали по други министерства. Вие лично на вас, од денеска, ја превземате одговорноста за сите тие скандали и за сето тоа посебно нефункционирање на најмалку половина од министерствата кои што се во владата на Република Македонија. Денес имавме сончево и топло време. Утринските температури се движеа од 13 до 20, а дневните од 22 до 31 степен. Вредноста на УВ индексот изнесуваше 8. Утре не очекува сончево време со умерена облачност. Од пладне на повеќе места нестабилно со порен дожд и грмежи. Утринските температури ќе се движат од 13 до 20, а дневните од 21 до 30 степени. Вредноста на УВ индексот ќе изнесува 7. Овде е крајот на вестите. Пријатно. Thank you.